Од четвртокот градскиот пазар во Кочани се отвара за продажба на текстил и стока за широка потрошувачка. За да се почитуваат мерките за спречување на ширење на коронавирусот, продажбата ќе се одвива со поинаков распоред од досегашниот. Забрањето е поставување на тезги на улицата Гоце Делчев. Службите од комуналното јавно претпријатие Водовод за оваа намена го подготвуваат просторот спроти пешачкиот Трговскиот мост од кај улицата Борис Трајковски. Со организирање на новиот распоред и спроведување на мерките за заштита од COVID-19 ќе учествуваат полицијата, општинските комуналните инспектори и редари, територијалната противпожарна единица, а поддршка ќе дадат и волонтерите од Црвениот крст кои ќе делат маски и на продавачите и на купувачите. За купците на тезги ќе може да обезбедат место по принципот прв дојден, прв услужен, а на тезгите ќе мора да има и средство за дезинфекција. Ова е само еден од заклучоците што ги донесе Обштинскиот кризен штаб на седницата, на која се разгледуваше и актуелната состојба со болеста во Кочанско, како и почитувањето на мерките и препораките и нивното спроведување. Според директорот на Центарот за јавно здравје Гоце Серафимов, досега се анализирани 360 брисеви, регистриране 31 случај, во моментот се активни само 4 лица. Серафимов најаве дека наскоро ќе почне скринингот на 340 вработени во детската градинка Павлина Велјанова. Засега ситуацијата е задоволителна, но не треба да се заборави дека заразата се уште постои. Затоа мора да се почитуваат мерките за носење маски, за држање прописно расстојание и за одржување на хигиена. Забележително е дека многумина не се однесуваат совесно во однос на примената на овие мерки. Се користат и детските игралишта, кои се уште официјално не се пуштени во употреба. Но оваа седница единствен беше впечатокот дека овој кризен штаб досега успеа со сите преземани мерки континуирано да се справува со здравствената криза.